Бегирите стигнаа и во Тавталиџа. Ќе се гради стамбена зграда на местото на детското игралиште и паркот помеѓу улиците Мексичка и Хелсинки. Жителите се револтирани. Ниту трчањето по институциите, ниту подпишувањето петиции и жалби до општинските власти не дадоа резултат. Откако деновиве беше срушено игралиштето, тие со своите возила го блокира единствениот пристап до него. Протестот е најавен до МВР, повикаа на граѓанска непослушност. Велат дека собствеността на дува место не го купат и се менува. Прво општината детското игралиште го пренаменила во паркинг простор. За минатата седмица да дознаат дека издадена дозвола за градба на стамбена зграда, непосредно по локалните избори. Децата се изреволтирани, ние возрастните сме изреволтирани и загрижени. На децата им се одзема единственото место каде што можат спонтано да се собираат од различни возрасти во секој период од денот, без никој да ги ограничува. Пред споменикот на љуљашките, овде кај има зеленило и љуљашки кои што се приватни инвестиции, кои што се уништуваат и на вистина, значи, тоа представува наша најголема загриженост. Не можам да го негирам. Мислите дека ќе успеат граѓаните да се изборат и да останат? Не мислам дека ќе успеат да се изборат на овој начин, затоа што интересите, профитот, се секогаш поважни од интересите на граѓаните. Имаме неколку комшии кои што, како своите членови на семејство, имаат привремен или траен инвалидитет. И кога се взима во предвид и да е доделувањето законско на оваа маркица, не се земени во предвид обшите сообраќајни услови за тие луѓе да можат непречено да функционираат преку ден. Имаме во комшии дете со церебрална парализа која што изискува најмалце два пати дневно посета на специјално возило за транспорт. Од општина Карпош објаснуваат дека станува збор за изградба на приватен објект врз денационализирано земјиште. Потука немаат никакви ингеренции во овој случај. Во однос на промената на урбанистичкиот план и пренамената на земјиштето од игралиште во станбен објект, велат дека се запазени сите процедури. Планот е изгласан од Советот, потука не им е јасно од каде сега доаѓа оваа реакција на граѓаните. Жителите на Мексичко пак велат дека биле гласни во својата реакција, а слух за нивниот проблем надлежните имале само пред избори. Нашите деца треба да дојде градоначалникот на општина Карпош да ни објасни, како што ни објасни пред неговата изборна кампања, дека нема да дозволи да се гради тука зграда, како што ни вети на сите и се ракуваше за сите нив. Сега го чекаме да дојде ни објасни каде ќе играат нашите деца, кои што играле и ние кои сме биле деца, и моите деца, и идните генерации треба да играат тука. Четврта генерација на деца е одека кои што играат. За нечи интереси, во се во ова, треба некој да дојде да објасни да обрадува за што све ова станува збор. Со насилие, насилство, со претење, со обезбедување на овој објект, ништо не може да се постигне. Прво сакаа да ни го земат името на улицата Мексичко, сега постигнаа и по игралиштето, обвинуваат жителите на Тавталиџа. Детското игралиште заедно со споменикот, Мексиканската пирамида, стои овде речиси половина век, како донација од мексиканската влада по Сковскиот земјотрес. Багерите за сега ги нема, блокадите остануваат.